Првиот круг од локалните избори помина во недемократска атмосфера и беа креирани нефер услови во кои што се одвиваше изборната кампања. Во предизборието имаше физички пресметки, убиство, закани, притисоци. Од официјални државни органи имаше закани врз нашите кандидати за градоначалници. Се креираше атмосфера на страв и запашувања со која се трудеа да влијат на луѓето и нивната демотивираност. Полицијата беше главен заштитник и поддржуваш нови активности и таа беше ставена во партиска функција. Од многу страни добивме информации за огромен број обиди за директен подкуп на гласачи. По завршување на изборите, ќе следи анализа на изборите, ќе се изанализираат сите аспекти на денешните резултати, со цел да се утврди покрај сите масовни нерегуларности. Што друго од наша страна беше недоволно добро или погрешно направено, заради што не добивме подобар резултат на овие избори. Јас како председател на партијата, секако имам највисока одговорност за изборните резултати, што и преходно во моите јавни настапи го кажав. За сето тоа, за причините, за резултатите и идниот правец, ќе се дискутира во периодот веднаш по завршување на изборите. Ви благодарам.